Вие гледате неделната анализа. Јас сум Боријан Јовановски. Продолжуваме со мојот втор гостин, поранешниот министер за здравство Никола Тодоров. Господине Тодоров, добро дојдовте. Вие бевте неделава на распит во Собраниската комисија која расправаше за случајот онкологија. Кој е вашиот впечаток од она што се одвива како расправа во таа комисија? Ке се дојде ли, ке дознаеме ли некаква вистина за случувањата на клиниката кои се прилично скандалози? Видите, тоа го зборев таму. Таа комисија прво е за утврдување на политичка одговорност. Таа не е комисија до која што добре, треба да се дојде до вистина. И политичка одговорност, да дојдеме и до тоа. Но, или ќе биде повторно место и поле каде што двете партии ќе се сдават едни со други во лов на гласачи. До вистината ќе се дојде преку постапката обвинителство што води. И ако тие утврдат дека постоело некакво незаконско действие од некој, и поведат постапка, тоа ќе ја дознаеме вистината, која ќе биде утврдена со пресуда. До тогаш е све спекулација. И тоа е она што многу ми пречи, затоа што ова е многу сензитивна тема, која што до срш може да го разори обштеството. И од овие причини бев многу внимателен и на оваа тема одбегнував да давам коментари, особено што никој од нас денеска не знае што е информација, а што е дезинформација. Што е вистина, а што е лага. Многу работи излегува. Еден добар дел од тие работи се на вистина грозоморни, да не речам одвратни. И сега ние не знаеме дали тие работи кои што се грозоморни и одвратни се вистинити или не се вистинити. Дали во ваше време случувало? Не, тоа е веројатно една од тактиката што сега владеачката партија сакаше да ја превземе, а тоа е да ја разводни целата оваа дискусија, и тоа е позната политичка тактика на разводнување. Не, како можете од друга страна да бидете сигурни дека не се случувале такви плячка на лекови на штета на болни пациенти? Сега ќе ви кажам како можеме да бидеме сигурни. Нема лице од онкологија, директор или вработен во тоа време што е осуден за такво нешто. Така може да сме сигурни, затоа што обратно ако вака прашате како може да сме сигурни дека така не се случило нешто полошо пред 10 години на некое друго место. Не можеш така да резонираме. Знаете зошто? Значи, јас знам они тргнаа со дека постоела некаква си пријава во 2012-та, да, ама ние ја поднесовме. И не разбравме од медиумите. Не, тоа го рековте. Велите дека во ваше време на нашиот мандат Малмет нашол два проблематични лекови. Едниот бил од паралелен увоз, а другиот од регуларен увоз. Без разлика, вие една од темите која бевте напаѓали беше паралелниот увоз, но тоа не е сега предмет на оваа расправа. И велите дека за тоа биле поднесени кривични пријави, но што? Што се случи со тие? Не знам, тоа не е моја работа. Тоа е 2012-та. Не е 2012-та. 2012-та е друго и тоа е она што го објасним на комисијата. Да. Значи, намерно се овие работи се мешаат за да се направи една какафонија од информации. Значи, 2012-та е недоследност во функционирањето на клиниката со управувањето со ресурсите во клиниката. Добро. Ме разбирате, значи пред истек на договор биле повлечени количини на лек по цена која што е повисока од цената која што е постигната на новиот договор. Е тоа е. Е тоа ова со ова денеска нема врска. И распред во обвинителство нема. Не знам. Не, знам дека нема врска. Да. Не знам. Што се случило? Но ова другово што го зборите е веќе 2016 или 2017, така? Кога имаме констатирано по пријава дека станува збор за лекови кои што има сомнеш, дека може да се фалсификувани лекови. И имаме постапено по тоа. Тие лекови веднаш се повлекуваат и се доставува со одветен акт до обвинителството. И тоа е, тука завршува нашата работа. Затоа што, Боријан, кај лековите точно се знае, секој еден лек, кој го увезол, ми разбирате, се знае која веледрогерија го увезла тој лек, односно која го пуштила во промет. И секој едно пакување, за да бидам вака по-прецизен. И тука нема дилема. Ако го станува збор за фалсификување на лек, тоа е она што треба да се утврди. Дали е лекот фалсификуван? Во позадина и кој е тој што го внел лекот? Во позадина
Веле дрогеријата има сериозна одговорност. Во позадина е лукративен интерес. Тоа е секогаш најопасното. И корупција. И вие и видите кога ние 30 години наназад зборуваме за таа корупција, моќтена фарма, индустријата и така натаму. И вие во комисијата видите сега пак си правам проблем во животот со ова што го зборувам, ама цел живот ќе се борам против тие. Тие монополи го уништија здравството. Јас ги пријавив. Знаете ли што се случуваше? Кои се тие монополи? Ние ќе дознаеме ли некогаш кои се тие фантоми кои секогаш стојат во позадината на сите коруптивни сделки во здравството, каде што се трошат милиони? Бојан. А при тоа се жртви се луѓето болни. Кога дојдавме во Министерство здравство за инсулин, плаќавме една запирка 9 милиарди 950 милиони денари на две годишна основа. Кога го воведовме паралелниот увоз и кога монополот, пошто само една компанија беше што ги продаваше инсулините, кога го либерализиравме пазарот, наместо една се појавија повеќе. Кога се појавија повеќе, на крај знаете колку излезе? 900, не, милиарда и 50 милиони. 900 милиони денари помалку. Знаете која сума е тоа? 16 милиони евра. За ова зборам ја. И тие пари останаа во здравството, со тие пари ние правевме, реконструиравме болници, купувавме апарати, праќавме на обука доктори и така натаму. Затоа што буџетот на здравство, ако го земете сега, и во тоа време ист, сега е нешто покачено делот на администрацијата, пошто платите нешто се покачени, веројатно примиле плюс уште некои вработени, и од 100 милиони на 300 милиони се кај администрација, тие се 200 и нешто милиони денари плюс. Иначе горе-доле буџетот е истиот, потпуно исти буџет има во здравство. Добро. И сега со истиот буџет, ако тие 1 милиарда и 950 милиони ги дадеш за инсулин, така немаш горе-доле, ова е тоа што го гледаш, нема инвестиции скоро никаде. А ако тие пари, 900 милиони, ги искористи за нешто, имаш инвестиции. Би го вратиле паралелниот увоз? Ке збориме денеска. Да. Сакаме да станеме членка на ЕУ. Сакаме. Дај Боже да станеме. Првиот ден кој ќе станеме, имаш паралелен увоз. Тоа е европска мерка. Имаш паралелен увоз. Првиот ден, значи кога ќе се... Добро. Што е... Прво, знаете ли што е паралелен увоз? Паралелен увоз е кога истиот лек, од истиот производител, со истата јачина, да речеме, вака, за граѓаните да биде појасно. Да, може да земете не само земја членка на Европската унија, туку и од Турција, од Турција, не, истиот лек, да. Истиот лек. Да го купиш од земја која што е поголема, каде што цената на тој лек е помала. Зашто? А ја имате истата гаранција за квалитетот? Истиот лек е. Кои лабораторији го проверуваат? А кои лабораторији го проверуваат тој лек што ќе влезе сега денеска со обичен увоз? Не знам, предпоставувам дека тоа се од Европска унија, ако внесувате лекови, тие имаат лаборатории кои се сертифицирани и кои гарантираат. Ама лекот е тој. Лекот е произведен во Европска унија. Регистриран е по централизирана постапка. Ја не зборам за лекови од сомнителни производители. Зборам за лекови, не сакам сега да спомнувам намерно компанија за да не излезе реклама или антиреклама на некој време. Значи, од светска позната компанија, лек, така, кој што го продава, например, во Турција, така, и во Турција има 80 и нешто милиони жители, автоматски цената на тој лек во Турција е пониска, така, многу едноставно. Затоа што многу повеќе, многу кратно повеќе се користи или се продава тој лек во Турција, него во Македонија. Така. И сега, ако тој лек кај нас во Македонија има цена 100 денари, карикирам се ова, во Турција може да има 80 денари или 70 денари. Е, се 30% пониска цена, знаете, на целиот во целиот систем колку пари? Не, за тоа зборам ја. Кажавте на комисијата вашата пресметка, да. За тоа зборам ја. Значи јас зборам дека со воведувањето на паралелниот увоз, може називот е, знаеш, збунувачки за луѓето. Може мислат дека е тоа нешто, нели, различно, па различен лек се зима. Да. Не. Истиот е. Ај се појасно, кој проблем беше откриен во на онкологија 2012 за тоа што говоревте на Собранската комисија? Тоа нема врска со паралелниот увоз, тоа е пред паралелниот увоз. Да, затоа сакам да ве вратам на случувањето на онкологија. Од она што се сеќавам, пазите, веќе над 11 години се поминат. Од она што се сеќаваме пред истекот на рокот на договорот, беше повлечена количина на лекови по цена која што е повисока од цената
која што беше постигната со новиот договор, кој што после 3-4 дена стапуваше на сила. И непотребно голема количина. Значи, они можеле да земат, например, ако им требало за тие 3-4 дена 10 парчиња, тие земале 300. Не разбирате? И тука беше целата работа. Затоа реагиравме. Нема потреба тие 300 да се земат, затоа што за овие 3 дена или 4 дена треба да се земат 10, а потоа стапува на сила новиот договор кој што има пониска цена, така, од таа што претходно е постигната, и тоа е во интерес на финансиската кондиција или состојба на клиниката. Е, тоа е ова. И ова нема врска со пациентите. За пациентите тоа е лекот. Дали, ама, за незе, за пациентот е незначено. Дали е воспоставен ефикасен систем за контрола, кој, кому дава, колку да, се зема? Да, и? Да. И еве сега гледам дека тој систем го урнале. Буквално. Сега ќе ви кажам како систем поставивме. До 2014 година, кај нас не постоја тумор бордови. Во 2014 со законот за прв пат воведовме таква реформа на така наречен тумор борд. Секаде во свет функционираат. Тумор борд е една комисија која што расправа за лекувањето на секој еден пациент од малигно заболевање. Како се дава? Комисија има конзилиарен пристап. Значи, покрај доктор или професор од клиниката матична, каде што е пациентот, има и патолог, има и онколог. И тие конзилиарно го водат пациентот низ процесот на лекување и на терапија. И тогаш автоматски се подигнува нивото на квалитет. Со за измените од законот од 2015 уведовме уште една реформа. Тоа се вика клиничка патека за диагностицирање и лекување на пациенти со малигни заболувања. Таа клиничка патека ја изработивме цела и во хартиена форма и во форма на флоучарт. Како треба да иде целиот процес и се донесе на клиниката. И се овие две работи во комбинација со третата работа што направивме, а тоа е набавката на като системот, го заокружи целиот процес. Првите две работи значат... Зашто като системот престава да работи? Ке дојме до тоа. Првите две работи значат кој пациент, каков ќе му биде третманот и која терапија ќе ја прима, а като системот потоа, од која знаеме дека тој пациент треба да прими таа терапија, значи овој конзилиум одлучил, а не човек, кого сака ќе стави на листа, кого сака не, тогаш терапијата се спрема во като системот, кој што е комбинација од софтвер и хардвер. А таму спремањето, придобивките од като системот е што нема загуби во при спремањето на медикаментите, значи при дозирањето. И прва работа, и втора работа, бидејќи се дозира во систем, во софтвер, имаш комплетно заокружување на целиот процес и можноста да снема терапија е сведена на минимум. Зашто велам на минимум? Зашто пак може некој, ете, како што имаше нели во јавноста дека некоја сестра отишла од магазинот, земала 5 кутии и ги знала. Тоа е кражба. Така не можеш тоа да го спречиш. Со систем некој, ако дошол некој од магазинот кој што има пристап до тој магазин, нели, овластено лице, влага во магазинот, се зима 5 или 10 кутивчиња од лек кој што кошта 3-4000 евра, така? И некој го изнесува. Па тоа не е така баш така едноставно, влегува и се излегува. Е, како не е едноставно? Така е. Така е, Боријан. Така е, ти таа е задолжена со тој магазин. Како не е едноставно? Е многу едноставно. Тие лекови не се чуваат во сеф. Треба да има некакви регистри за излез, влез на роба и така. Треба да има. Ама ако ги земе надвор од системов, тоа е кражба. Така? Го украла. Господине Тодоров, сакам да ви искористам во ова вечерава вализа и за други теми. Законот се донесе, овој промените законот за кривичната постапка со кој застареа многу дела. Ве споменуваат дека вас дека во се залагале за таков закон во времето на пржинските преговори. Во времето на пржинските преговори разговаравме на многу теми. На многу теми. Имаше една дискусија за формирање на една комисија за Truth and Reconciliation или комисија за вистина и помирување. И во рамки на тие дискусии сме ги опфатиле и дискусиите и за постојното законодавство, што е нормално. Но да ви кажам, јас мојот став за ова си го кажав и стојам на тој став. Видете, не сметам дека треба да има неказнивост. Прво е тоа. Прво морам да кажам, тоа е базичност. Мора да постои неказнивост. Втора базична работа, по мене, не сме да се дозволи, ако некој нешто украл, тоа си го задржи. Тоа ми е втора базична работа.
Пази. И трета работа, но трета работа, тоа што кривичното законодавство треба да е така поставено да не овозможува било кого, кога сакаш, зашто сакаш да го гониш. А мислам дека ова вак, како што беше поставено, повеќе идеше во тој правец. Затоа што беше многу широка таа норма. Mm-hmm. Многу широко беше поставено тоа дело и овозможуваше политичка злоупотреба. И дали и овие измени ги толкувате како дел од помирувањето? Јас овие за кое измени, сте разговарале во пржи. Јас овие измени повеќе ги толкувам во правец на неможност од политичка злоупотреба mm-hmm. во иднина. Затоа што мислам дека ова дело, така како што беше поставено, оставаше повеќе можност за политичка злоупотреба, отколку за гонење на сторителите на кривични дела. Ќе ви објаснам зашто. Затоа што ние збориме сега за едно кривично дело. Така, злоупотреба на службена положба и властување, а ние имаме огромен број други кривични дела, како што се, не знам, перање пари, непријавување на имот, така, несразмерно голем имот на функционерот, земање мито. Ова се дела кои што се со сериозни казни. Со сериозно високи казни. И ако некој така политичар земал мито, за тоа треба го гонат. Ако земал мито, а потоа тие пари немал што да им прави, па почнал на овој или онај начин така да ги става во оптек, со тоа го сторил кривично дело перење пари, треба да одговара за тоа. Па ако се утврди дека имотот му е несразмерно големен, зголемен, и за тоа ќе се одговара. Ама ова се све, како да кажам, работи кои што почиваат на факти. Треба се види. Дај да видиме колку бил приходот на овој функционер, толку. Имал наследство, немал наследство. По вас толку. Овие измени во кривичниот законик се поред. По мене, да. По мене овие измени во кривичниот законик, ви кажав, ќе намалат можноста од политичка злоупотреба во иднина. Вие се залагавте за да. На ова кривично дело, но повторно ќе ви кажам, против наказниот. Пропаѓаат голем дел од случаите на СИО. Што доаѓаме до тоа што вие сте го парале во пржино помирување. Пропаѓаат оние случаи кои што биле поставени врз основа на овој член. Перење пари не пропаѓа случај, ако има. Ме разбирате? Да, не, јасно значи, ми е зашто се должи. Има други случаи кои што не пропаѓаат, ама тоа е една работа. На пропадна случај на едно масовно прислушување, да речеме, што е пар екселанс кршење на човекови права од невидени размери. Да, ако гледаш дека се го гонеле прислушувањето како злоупотреба на службена положба и властување. А тоа е затоа што предпоставувам, многу беше ниска казната за кривично дело нелегално прислушкување во кривичниот законник претходно. Ако се сеќавате, за време на пржино, беше договорено да сериозно зголемиме казната во кривичниот законник за ово кривично дело. Дали? Но да. Тоа нормално не може да се однесува ако има обвинети кои што се обвинети за нешто што било пред да се донесе. Дали Никола Гулевски ќе се врати во државата? Не знам тоа. Тоа не знам. Тоа не можам да знам. Како го оценувате тој судир на Груевски и Мицковски? Видете, мислам дека може да немам некои информации. Значи, ставам некаква ограда на целата оваа работа, но мислам дека Мицковски изгреши што прв го нападна Груевски. Мислам дека Груевски немаше прв да го нападне Мицковски, а уште помалку па да го нападне ВМР. И од тој аспект, тоа е мојата оценка, затоа што работа на Мицковски е да го победи СДС и да дое на власт ВМРО. Така? За тоа се борат политичките партии. Што се во опозиција, се борат да дое на власт. Во услови кога Груевски секојдневно го напаѓаше СДСМ, немаше потреба он да трне прв во таква битка. Ако имал некакви информации, некакви докази, тогаш можел да ги чува. Добро, тој вели дека можел, постои дил меѓу власта и Груевски не, за носење на уставните измени и во контекста тоа носење на законот со кој ќе бидат ослободени и одгонени. Ја можам да кажам сега дека постои дил помеѓу вас и не знам кој за нешто. Така? Во иднина што ќе се случи. Добро, но кој... Ама да видиме дали тоа ќе се случи. Чудно коинцидира носењето на измените во кривишниот законик. Добро, ама ВМРО не го спречи тоа.
затоа што има и нивни членови кои профитираа од тоа. Сега мора да сме честни до крај, така. ВМРО не го спречи, беше таму на седницата. Сега, пошто велите коинцидира, не го става во тој контекст. Ако некој го става, треба и ова да го реално, и ова треба да го каже, да го кажеме. Но, тоа е мојот став, да речеме, како кои ќе бидат консеквенциите за ВМРО од овој судир на врвот, ако може така да кажам, меѓу председателот и почестиот председател? Не знам кој ќе биде ефектот, но она што знам дека Никола е прилично гневен. Го гледам тоа. Вака прилично е мој лут. По што гледате? По неговите настапи? Гледам по објавите што ги има. А мислам, повторно ќе кажам, не му е потребно тоа сега на Мицковски. Он води на анкети. Го има патот трасирано на еден начин до победата. Така. Продолжи по тој пат. Прво и основно ти е, победи го СДС. Па ако имаш нешто, дигни телефон. Никола, вистина ли ова? Праше го. Така, ја така би постапил са. Ја ви кажувам, затоа реков, ги неам сите информации, мал се ставам ограда. Кога јас би бил на место на Мицковски, ако дојде до мене некој докази дека Груевски сакал нешто да направи што е спротивно на интересот на партијата, на мене или ништо, прво што ќе направим, ќе му сеам. Се залагате за почеток на преговори во Европската Унија во многу ваши колумни. Да. Има ли изгледи уставните промени да бидат донесени? Мислам многу тешко сега. А, за жал. По изборите? За жал, мислам дека многу тешко... Дека... По изборите уште помалку, предпоставам. Молам? По изборите уште помалку. Може по изборите има повеќе шанси. На основа на што? Мислам дека уставните измени се ставени во контекст на изборите. И тоа е проблем. И она е тоа што го имам напишано во колумните, дека уставните измени се жртва на изборниот, на очекувањата за изборниот резултат. И партиите повеќе размислуваат за исходот од следните избори, отколку за нашиот пат кон него. И ВМРО води врз база на тоа и што се противи на тие измени. И... Да, но јас кажав и сега ќе повторам, мислам дека повеќе од ВМРО овие измени да не се донесат, сака само СДСМ. Зошто? Затоа што му одговара тоа така да биде. За да го стави ВМРО во формат на антиевропска партија, што по мене не е точно, ВМРО не е антиевропска партија. Сега да го стави ВМРО во формат на антиевропска партија, а себе се стави во формат на проевропска партија и така да ги зачува симпатиите на меѓународна заедница и на нашите партнери, а ВМРО да ги портретира како некој што се против овие наши стратешки, ако добиат повеќе гласови, тоа што? Стратешки цели, не е така, затоа што значајно е кај нас и тоа. Да сме искрени. Јас сум бил долго време во политика и знам дека најзначајно е нормално да добиеш поддршката од граѓаните, ама значајно е и како ќе те гледаат твоите партнери во меѓународната заедница. Така? И како гледаат на тебе. Дали гледаат партнери или не гледаат партнери, така натаму. Затоа, велам, мислам дека СДСМ повеќе им одговара од ВМРО да не се донесат овие уставни измени и на таа карта да играат на наредните избори. Затоа што ја не гледам друго што би понудиле СДСМ, имајќи предвид дека скоро во секој сегмент на функционирањето на државата они имаат неуспех. Господин Тодоров, ви благодарам што сте гостин во неделната анализа. Гледавте неделна анализа, ви благодарам за вашето гледање и ви посакувам пријатна неделна вечер.